Со само 210 литри вода во секунда, Тетово тешко може да обезбеди нормално водоснабдување. Проблематични натаму се горните делови од градот. Два Бреста, Колтук, Поток, Дреноец вода имаат само по неколку часа рано наутро. Тетовци се снаоѓаат сами инвестирајќи, поставуваат хидрофори. Вода со хидрофор. Вода нема. Кај нас во реонот имамо блок, кај Тетовчанка сме редовно имамо, ама имамо и хидрофор у зградата. Па тоа ни помогнува. Кај болница. Таму имаме редовно. Ретко кога има рестрикција, повеќе имаме. Нема. На Борис Кидрич. Па ние сме стајле тоа у профил, како го викаа. Сме платили по 2000 динара у станот. Сега имамо преку ноќи и има и нема. Со хидрофор, да. Ако немате хидрофор? Ако немаме хидрофор, немаме вода. Во моментов, велат од Тетовското јавно комунално претпријатие, активни се и двата бунари, кај Етко и болница. Но проблемот дополнително ќе се усложнува во наредните денови и најавуваат воведување на повеќечасовни рестрикции веќе за една недела. Моментно контролирани прекини во водоснабдувањето има во ноќните часови.